Прашувам господинот Тодоров, во овој момент да ме погледне и во очи. Цело време се гледаме во очи, ние цела вечер. Ако тој стан е платен еднаш, како може да се дрзнете тој стан да го продадете? Станот не е платен во целост. Станот број 6. Вие сте дошле. Погледнете си ги документите, договорот 031 212. Дајте ми ги документите повторно. Дајте ми ги документите повторно да видиме што е. Целокупниот износ за станот е платен. Ве прашувам, дали ве гризе совест, дали имате морал, дали имате етика и према вашето семејство, и према деловните партнери или личните пријатели, те молам, Златко. Знаете што, не го спомињајте. Тоа што сте го напишале, моето и твоето. Тоа што сте го напишале под зидовите, моралот и етика, дали спијам? Не се спуштам ја до тоа ниво, господине Златко, на 60, скоро 66 години, да го направам тоа. Ама личи тоа, дал спијам нормално. На крај, на крај, тука ќе има работа на надлежните. На крај само сакам да ве прашам. Не, само малку да спомнам, бидејќи во последно време постојано беше спомнувато, значи, беа банките, посебно Комерцијална банка, и во тој контекст постојано беше спомнувана Кирацов.